Вчера беше погребан малиот Алмир од Куманово, кој почина на Карил, откако беше пригазен по банална расправија на неговите родители со нервозен кумановец. Од општината излегоа со апел дека овој индивидуален чин не треба да ги загрози меѓунационалните односи во градот. Колку сме толерантни и човечни и на што се должат ваквите реакции? Ивана Стојкова разговара со психологот Мирјана Јовановска-Стојановска. Повелете, Ивана. Да, масакар во Кафулиња, терористички напади на аеродромите, маш убил жена од љубомора. Ова, за жал, се се почестите наслови кои ги гледаме во вестите. Една таква последна вест што ја шокираше македонската јавност беше она во која маш од Куманово намерно прегази 4-годишно детенце, откако предходно се расправал со неговите родители. Во следните неколку минути разговараме со психологот Мирјана Јовановска-Стојановска да видиме кои се причините зошто луѓето стануваат се толку агресивни и нетрпеливи едни кон други. Најнапред, добар ден и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Мирјана, некако луѓето како да стануваат се поневротични, поагресивни и како секоја ситуација да се обидуваат да ја решат со кавга. Зошто е сето тоа така? Па може би затоа што ние денеска во општеството се повеќе имаме можност да бираме агресија како решавање на нашите проблеми кои ги имаме. Најверојатно тоа е влијание од се од начинот на кој што живееме, од влијанието на мас медиумите, влијанието на сета оваа долгогодишна транзиција, ама тоа не се случува само кај нас, него воопшто во светот насилството е во пораст, кажуваат луѓето. А може би сите тие промени во општеството што ги има, губењето на традиционалните вредности, создавање на некои нови или уште не создавање на новите, а старите си отишле. Значи, сето тоа влијае постојано. Притисокот кој го имаме, потрошувачкото општество, нели, борбата за заработувачка, барањето на своето место во општеството, а во исто време губењето на старите традиционални места каде што луѓето се чувствувале по-безбедно, по-прифатено и по-сигурно, доведува да сето тоа силно влијае на личноста и на механизмите кои личноста ги користи за да се справува со животот. Една од механизмите, за жал, често пати е агресијата. Така, добро, како е да се смени ситуацијата? Колку да речеме домашното воспитување кај децата уште од мали нозе е важно, колку образовниот систем тука исто така игра улога? Да, домашното воспитување сигурно е важно. Значи, за тоа начинот да им покажеме на децата како се можат да ги решаваат проблемите со кои што ќе се соочат во животот. Дека дали воопшто како алтернатива можеме да ја спомнеме агресивното однесување. Значи, начини на кои што можат они да се искажат себе си, да ги решаваат проблемите, да комуницираат со луѓето околу себе, но да не им даваме како опција дека агресијата, агресивното однесување, повредувањето на другите е некоја опција за да се реши било каков проблем. Така, дефинитивно веста за 4-годишното дете од Куманово ја потреси, ја шокираше јавноста, но треба ли ева да се дозволи, можно ли е една ваква банална расправија да прерасне во нешто многу посериозно? За жал, тоа се случува понекогаш, особено луѓе кои предходно носат веќе еден товар на неразрешени проблеми, емоционален притисок предходен. Така да едни вакви караници, расправи и доведуваат да сето тоа што личноста го носи внатре одеднаш експлодира и се случуваат такви трагедии. Сигурно дека тие трагедии не се предходно обмислени, заради тоа што обично се тоа многу силни емоционални доживувања кај личноста, која се во тој момент се наоѓа во една таква расправија или во една таква ситуација и доведува до такви трагични разрешувања на ситуациите. Така, Мирјана, ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Тоа беше Мирјана Јовановска-Стојановска, психолог. Добро, нели факта дека живееме во време и во услови што не прават да бидеме малку понервозни и постресни, меѓутоа, нели сепак, како што чувме од разговорот, не треба да дозволиме агресијата и негативните чувства да не надвладеат.